со таа категорија на граѓани и овдека да се изјаснуваат одредени формулации кои што за поранешен министер за внатрешни работи итекако треба да бидат јасни. Има огромна разлика и законот си ја дефинира убаво помеѓу престојувалиште и живеалиште. Во членот 5 ставот 2 вели дека резидент во смисла на овој закон е секој граѓанин кој што има живеалиште во Република Македонија. Таму му е центарот на неговиот интерес, без разлика дали живеел или престојувал 383 дена или не во Република Македонија. Тој е резидент и тој е должен да плати данок во Република Македонија. Секој кој што има лична карта, регистрирано живеалиште во Република Македонија е даночен обврзник. Делот за престојувалиште и пресметката на 183 дена се однесува на странски државјани кои што дошле во Република Македонија и вршеле одредена дејност. Така што ќе замолам, затоа што вака и вие и други пратеници од опозиција се обидувате да наметнете политичка конотација на тие граѓани и протестите и правата кои што тие си ги бараат и мислам дека е тотално некоректно. Си има закон, законот е јасен. Зошто некој во минатото не го спроведува законот, граѓаните кажаа на изборите и ќе кажат и на следните избори. Ви благодарам. Благодарам. За контрареплика е пријавен пратеникот Оливер.